Со препознатлив дизајн и најнова технологија, e-New One ја следи развојната филозофија на Хонда. Смела и софистицирана надворешна естетика е поддржана со целосно нов електричен идентитет за Хонда. По вокација кросовер, ова е второ потполно електрично возило на компанијата што ќе биде присутно на пазарот. Почнувајќи од овој модел, сите батериски електрични возила на марката на поклопецот на багажникот, наместо традиционалниот знак со буквата Х, ќе имаат натпис Хонда. e-New One е изграден на новоразвиената e:N Architecture F на Хонда. Под подот се наоѓа литиум-ионска батерија со висок капацитет што испорачува домет од 412 километри според WLTP и можност за брзо полнење што може да достигне од 10 до 80 проценти за само 45 минути. Максималната моќност е 150 киловати, 310 њутон метри вртежен момент, а склопот е дизајниран да обезбеди непречено и удобно забрзување и забавување. Паметното пакување на компонентите на електричниот погон гарантира дека e-New One нуди извонреден внатрешен простор и удобност. Целосно новата централна конзола има едноставен распоред на лесно достапни копчиња, повеќе опции за складирање и бежично полнење. Пред возечот избегнат е класичниот кластер со инструменти и заменет е со екран од 15,1 инч. На централната конзола сместени се два екрани чувствителни на допир, па инфозабавниот систем обезбедува пристап до сеопфатен пакет на информации за забава и опции за возење. Целосно новото подвозје, развиено специјално за батериските електрични возила, обезбеди подобрена торзиона ригидност. Заедно со новата платформа и погонската група, тие се комбинираат за да понудат динамични перформанси, исклучителна удобност и прифинетост што возачите всушност го очекуваат од Хонда. На европскиот пазар Хонда e-New One би требало да дебитира во последниот квартал на годинава.